Општина Кочани денеска се вклучи во одбележувањето на 9 мај, Денот на Европската Унија. На летната сцена на Националната установа Центар за култура Бели Мугри, учениците од основните и средните училишта на повеќе штандови претставија дел од европските земји, меѓу кои Бугарија, Германија, Полска и Финска. На штандовите беа претставени знаменитостите на европските држави, традиционалните јадења и музика. Се собравме да презентираме една држава, во овој случај ние презентираме Германија. Значи, нашиот штанд се состои од промотивен материјал за Германија, вклучувајќи некои интересни факти, податоци, автентични производи што се карактеристични за Германија, некои нивни традиционални специјалитети и сето оно што го сликува една држава како Германија. Како секоја година, така и ова, нашето училиште Никола Карев зема учество на денешната манифестација, Денот на Европската Унија. Оваа година ние претставуваме Бугарија и сите нејзини знаменитости, како што е Албата, највисокиот врв, планината Рила. Ние од училиштето СОУ Љупчо Сантов направивме проекти и ја претставуваме Република Финска. За таа цел направивме некои знамиња, некои истражувања. Еве, претставивме таму на карта каде се наоѓа и некои специјалитети како финскиот колач и палачинки традиционални кои што се голем специјалитет. Денешната посета на Кочани, евроамбасадорот Џбогар ја искористи да ги посети штандовите на учениците од основните и средните училишта, а воедно го честиташе и Денот на Европската Унија. Манифестацијата продолжи со музички настап на учениците од основните училишта, културна програма и настап на познатите групи Шекспир и Игуана.